Денес, драги мои, зборуваме за оној спортски дух и сум во друштво со еден од нашиве најпознати македонски репрезентативци, а станува збор за Бобан Николов. Бобан, здраво, како си? И пред се сакам да се заблагодарам за одвоеното време што си дел од мојава емисија. И добре дојде. Здраво, добро ве најдов и благодарам на поканата, секогаш сум тука за вас со задоволство. Иначе добар сум, сега имам мала пауза, па да искористиме прилика. Така, малку да одмориш, нели? Да. Па и треба. Бобан, да почнеме со твоите почетоци. Знаеме дека почетокот го започнуваш во клубот Брегалница на само 15 годишна возраст. А зошто баш се одлучи за овој спорт? Па не знам, од мал го сакав и исто така татко ми беше фудбалер. Не добар како мене, шала ми, сакаше да почнам во тие води, мене исто тоа многу ме привлекуваше и отидов така. И ми се засвиѓа првите два-три тренинга и од тогаш почна се тоа што се случува и никогаш нема да се кајам затоа што го избрав правиот пат. Така. И сега, што најмногу може да те изнервира во некој меч? Па може судијата да ме изнервира и Имаш трпение, нели? Мора. Мора, да, али у себе не. Така да, и така, ако го губиме, на пример, тоа е притисок голем и тоа не може да се опише, али тоа мора да се носи. Така, како што кажавме, сепак е потребно, нели, трпение и дека мечот секако ќе заврши во најдобар ред за нас победа, се разбира. Е сега, додека сме кај твоите почетоци, знаеме дека си заминал, нели, во Романија со можност да тренираш тогаш во Академијата на еден од најпознатите играчи. Какво беше тогаш чувството? Што се случуваше? Што научи ти од таму? Па таму, искрено, тогаш се одлучи мојата иднина, фактички јас, ако мое мислење, Брегалница ми помага многу. И морав да го направам тој чекор на млади години да искочам од овде, ако сакам да успеам. Така да отидов таму во една од најпознатите академии, која исто така има и прв тим, која игра во прва лига. Бев таму како кадети, бев 2 години, после ме промовира во првиот тим, игра во прва лига. Таму научив и фудбал, научив и како да бидам како човек, затоа што научив јазик, идев во школа секој ден, значи, многу ми е драго што сум бил таму, што сум учел од еден од најдобрите фудбалери во свет, така да не се кајам. А како ги прифаќаш поразите? Па лошо ги прифаќам, обично се затварам дома ден-два додека ми помине рутината, но после си викам, има следен натпревар да се поправиме и да се врати тоа чувството. Обично во фудбалот така е, кога ќе губиш си тажен, кога ќе добиеш си весел, но секој ден има еден предизвик што си направи вчера веќе не важи, така да чекам да дојде друга натпревар, да успееме, да победиме и така да имам една мирна недела. Така. Е сега, Суперкупот е еден од твоите трофеи кои што ги имаш освоено играјќи во Вардаровиот дрес и како и шампионската титула во сезоната 2015-2016, некако се те враќам наназад. Да, не. Да, и кога дојдов во Вардар, сеќавам, одма имавме финале Суперкуп, тогаш освои, после освои уште една титула, па уште една титула освоивме, игравме Европа, што се нема десено до сега, прв пат во историјата, така да во Вардар поминав многу добри 3 години и тука се исто така се, како особа се изградив уште повише, како фудбалер научив многу од моите тренери и така. Ти кажувам, не се кајам за секоја моја одлука, затоа што носело резултати и носи резултати, фала му на Господ, само да сме живи и здрави, мислам дека ќе правиме уште повише успеси. Бобан, на што си најмногу горд? Еве сега се враќавме назад, нели, во твоите почетоци. Сега знаеме до која ниво си стигнал. На што си најмногу горд, најмногу благодарен, која е твојата најголема поддршка? Па, најмногу благодарен сум на мојата фамилија, кои во фудбалот има падни стани, никогаш не е сјајно, но тогаш е тука твојата фамилија да ти помогне, да те бодри, затоа што да стигнеш до овој успех и да стигнеш до овој левел, мислам дека треба многу, многу жртва. Фудбал бара жртва, треба да се откажеш од многу работи, треба да поминеш низ многу тешки работи, за после да биде полесно. Не може да искочиш на терен, да уживаш, да искачаш по надвор од терен, по дискотеки и такви работи, и после да идеш на терен и да ти биде се сјајно. Не, мора да се жртвуваш, мора да се трудиш, Фудбал бара работа, така. Тука да, и тренингот, нели, да, кошта, напорен. Да тренираш и колку даваш, толку ќе ти врати Господ во фудбалот. И така е, мислам, и во животот, кога тогаш ќе те награди и мислам дека, еве, доаѓаат резултатите. Така. Е, сега, во младинската репрезентација за Европско првенство на играчи до 21 годишна возраст, секако имаш, нели, учествувано во Полска. Истата таа година си член на Вардар во фаза на група во Европа лигата и Европското првенство, кое што е, нели, за следната година. Какво беше чувството? Дали си свесен за твоите успеси? Па не, искрено, кога дојдов во Вардар имавме така предобар тим, стварно, но после тоа, баш кога дојдов во Вардар, тогаш почнав и имав 20 години и почнав да играм за У27. И така да имав амбиции да бидам се подобар и подобар и кога времето поминуваше месец, два, три, кога видов дека имаме квалитети и дека можеме да направиме нешто, тогаш имав уште поголеми амбиции, уште поголема желба за работа, да успеам и на крај се пласиравме на Евроско, кое никогаш не се случило У27 во историјата. После тоа се пласиравме во Вардар после два месеца, кој никогаш да не му е случено пак во македонскиот фудбал. И тоа за мене тоа претставува гордост, затоа што веќе три пати сум испишан со златни букви во фудбалската историја на Македонија. Така, какво беше тогаш чувството? Како поминавте кога веќе дознавте дека се пласиравме на Европско првенство? Па, чувството беше неопишливо, не може, затоа што беше стрес до последен момент. Чекавме ние да, ако тепаме, требаше другите да изгубат и се играше во исто време, на полувреме ние водевме, и они водеа, значи, влегов со, значи, беше хаос. После на крај видов публиката почна да аплодира, другите дале гол, не знам што се дешава и на крај од реакцијата на публиката знаев дека они изгубиле, ние се пласиравме и уште послатко, знаеш, колку потешко ќе стигнеш до успехот, толку ти е послатко. А како функционирате со другите момци од тимот? Па, како фамилија, затоа и дојде овој успех. Не може, фудбалот не е индивидуален спорт. Треба да бидеме заедно како тим и на секоја утакмица, ако сме заедно како тим, денес ќе искачам ја како посебен индивидуалец, утре друг и така сите, ама битен е тимот, не е битен јас ако дадам два гола или ако изгубиме 3:2, за мене тоа е неуспех и така да затоа и дава резултати се тоа. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Бобан, имаше шпекулации за трансфер во Италија. Што се случи? Дали е вистина тоа? Па, имаше шпекулации, има уште, но не знам. А само вистината е? Да, вистината е дека тука сум веќе три години, време за нов предизвик, само толку ќе кажам, ама ќе видиме што тоа ќе се случи. Добро, секако ќе ни откриеш, нели? Европското проме многу планови што се пласиравме на подобро, се надевам, само сме здрави и живи и мислам дека ќе биде се како што треба, но како што кажав, мислам дека е време за нов предизвик. Така, како си задоволен од игрите во Унгарија, како се однесуваат со тебе? Па одлично, супер се однесуваат. Има повише почитување сега затоа што се пласиравме ние и те кога гледаат дека Македонија на европско, исто така мислам дека таму поминав, поминувам уште, таму сум 3 години, но поминав стварно добри работи, освоивме титула, освоивме куп, се пласиравме во европската фаза. Задоволен сум од таму, но што кажав, мислам дека ќе биде време за нов предизвик, не знам, ќе видиме. Три работи кои што го исполнуваат Бобан? Освен фудбалот. Успехот ме исполнува. Ме исполнува, како да кажам, време поминато со фамилијата и време поминато со другари, затоа што малку доаѓа до тоа. Во годината ја гледам фамилијата два-три пати, што се на по два-три дена, но тоа е, како што кажав, фудбалот бара жртва и јас не се кајам, мислам, навикнат сум и за тоа сум се одлучил и ќе идам до крај. Има време за се после фудбал. Така, Бобан, освен во фудбалот, ти можеш да бидеш пример и на оние млади генерации, бидејќи секогаш си прв кога станува збор за хуманитарен гест, нели, со дечиња опкружен. А какво е тогаш чувството? Дали мислиш дека хуманоста кај нас е истакната на некое ниво? Вака сега, искрено, јас, еве, сите знаат за мене и за Јане Велковски, детето што има спинраза, тоа ми е најдобар другар мој. Така, се запознав со него пред 3-4 години, не, пред 4-5 години се запознав со него, тогаш ми влезе во срцето и од тогаш сме стварно неразделни, секој ден се слушаме, исто така и во други дечиња, на други дечиња помагаме, но хуманитарноста, како да кажам, не треба да биде истакната за народот. Значи, има многу луѓе што, за жал, прават хуманитарни дела и луѓето треба сите да дознаат. Разбирате? Значи, доволно ми е на мене сега, нормално, јас сум една личност, некој пат се дознава, некој пат не, него мене ми е доволно ја да го направам детето среќен, а не мора да знае цела Македонија дека јас сум помогнал и утре да ме као, еве, вака, така. За жал, многу луѓе така прават заради, не знам зашто. Треба да се помага и да се, оно, може да се дознае, не е проблем, него да не биде тоа целта, да помагаш заради утре да те зборат дека тоа, дека треба да го правиш тоа од срце ако ти дојде. Така да јас, мене, јас не само помагам со некои работи, јас и се ближувам со нив и утре дента останувам во контакт со сите дечиња и со сите луѓе кои ме поддржуваат, значи јас сум во контакт со исто така и мои другари, никош никој не сум заборавил, значи еве со Јане утре ќе ви откријам една тајна, му обеќав дека треба да спијам кај него, затоа што стварно сме многу добри и ето така утре ќе одиме, ќе си легнеме заедно и ќе си спиеме и така мене ми е тоа ме исполнува. Желба, да, да, и мене тоа ме исполнува кога ќе видам дете кое има, за жал, ама мислам дека ќе го препороди ова и ќе стане он фудбалер, да го направам среќен и ми дава многу голема позитивна енергија, значи времето со него поминато ми е кога искочам од кај него дома, значи се осеќам како друг човек, така полн со позитивна енергија, затоа што детето е стварно препозитивно и цела фамилија се дружиме, значи се најдобро и стварно они ми се една од најголемите поддршки. Посакуваме многу здравје и сето ова да го надмине. Бобан, како се сега подготвувате, како ќе се подготвувате за Европското првенство, колку напорни ќе бидат тие тренинзи? Па сега во март имаме собир, ќе се подготвуваме тука во Скопје, после тоа имаме пред јуни, пред да почне Европското, ќе имаме камп на две-три, три недели, мислам, мислам дека не знам дали ќе има Македонија или на друго место, ќе бидеме сите заедно да ги анализираме противниците и да одиме таму да направиме уште некој историски успех, затоа што оваа репрезентација има стварно и квалитет, до сега покажавме тоа веќе 3-4 години, така да мислам дека и таму нема да разочараме и ќе направиме уште еднаш горда Македонија. Така. Твоја позната изрека е дека не губам на големи мечови. Јас сакам да ти кажам дека ние сме подготвени. Јас сум си подготвена за навивање и знаеме, вие знаете дека вие сте нашата гордост и сме среќни за тој постигнат пласман и со Господ напред, па да напишеме уште една историја. Ќе имам тие карти од мене и ќе чекам да не бодрите и да славиме сите заедно. Ти благодарам уште еднаш и за одвоеното време, ти посакувам се најдобро и здравје. Се гледаме со убави работи. Јас и на гледачите посакувам среќни новогодишни и божични празници и се гледаме у некоја наредна прилика.